Во многу интересен и со пресврт натпревар, фудбалерките на ФК Кочани успеа да постигнат победа над ФК Тетово во рамките на осмото коло од Првата женска фудбалска лига. За само 11 минути Кочанчанки поведоа со неверојатни 3:0. И кога сѐ изгледаше дека е готово, гостинките се вратија во игра со еден гол. Кочанчанки постигнаа за 4:1, но гостинките постигнаа уште еден гол, кој заедно со автоголот на Тодоровска ги донесе конечните 4:3. Освен во Кочани, женски прволигашки фудбал со многу голови се играше буквално секаде. Тиверија славеше над Њу Јорк со 10:0. Атлетико беше доминантен со 11:2 над Каменица Саса. Речица беше поразена со 8:2 од Спортскиот центар Истатов, а со идентичен резултат беа поразени домаќините АС Јунајтед и Топ Гол од гостинските Драгон и Борец. На табелата лидер е Драгон со идентичен број на бодови со второпласираната Тиверија. Борец, Атлетико и СЦ Истатов имаат по 18, пред АС Јунајтед, Кочани, Тетово, Топ Гол и Речица. Њу Јорк и Каменица Саса се без бодови.